Добро утро и од мене по Иван во утринската следувам јас со магазин. А денес имаме една вистинска мотивацијска приказна, впрочем секогаш сакам да имаме нешто што ќе не натера да размислиме и едноставно ќе ни направи еден добар стимул дека и кога е тешко има излез и дека ако нешто сакаме да направиме, имаме голема амбиција, тоа може да го направиме без разлика дали реално имаме онака некој носечки грб позади нас или па сме сами на себе. Како и да е, денеска во студиото ми е Даниел Тарбогазов, човек кој што повеќе од 13 години, може слободно да кажам, работи мултифункционален тренинг и неговото студио е веројатно првото или меѓу првите, ќе ни открие самиот. И меѓу останатото е професор по физичко образование и пред се човек кој што се како проекти кои што ги работел во текот на овие години го прави затоа што на вистина сака на сите нас да не едуцира и да ни го промени начинот на живот за да имаме едно поздраво тело и поздрав ум затоа што двете одат едно со друго, нели? Но без друго заедно, е да. Лоша комбинација. Да. Добро утро и добро ми дојде. Добро утро и добро ве најдов. Како се, добар ли се? Супер, одлично, како и секој утро. Много, много енергичен, зиме ми делуваш многу одморено, а знам дека имаше милион на обврски. Како успеваш сето тоа да го координираш? Колку вежбањето и храната реално тука ти помагаат меѓу останатото? Искрено, да, сум премногу активен, работам на многу проекти, но не би можел да ги спроведам доколку не ми е оној животен стил. Тоа е легнување на време, јадење на време, тренинг на време. Така да, редовно во неделата се грижам пред све за себе, за да можам да бидам способен да дадам грижа и за сите останати наши клиенти. Редовно се хранам, правилно се хранам, за да можам уште по-квалитетно да дадам совети за нашите клиенти и дефинитивно мораме да спиеме на време, да се будиме на време, така да мене утрово денеска ми е започнато од 5:30 часот, веќе имам направено. Да, веќе имам направено утрински тренинг во 6 часот наутро за денеска, еве во 10 часот веќе јас да бидам со голема насмевка, пол со енергија и да се чувствувам прекрасно. А кога си легнуваш ако стануваш во 5:30? Сепак мораме да пазиме, да внимаваме да имаме 8 часа спиење. Мене ми е лично за доволно 7:30 до 8 часа, така 9:30 на вечер си легнуваме. Така е, добро. Има врска во тоа во кој период ќе легнеме, кога веќе сме за спиењето? Или обично викаат дека треба да го фатиме периодот најдоцна до 10-та, честопати поголемиот дел од луѓето, еве барем вака во околина што комуницираме, 12:01... Дефинитивно е многу битно, пред све за нашето здравје, за нашиот хормонски статус. Што и да кажеме парцијално, сепак сме ние гости на оваа планета. Оваа планета си има циклуси на будење на сонцето, на заоѓање на сонцето. Имаме пролет, лето, есен, зима, значи повеќе циклуси ги имаме. Што значи мораме да ги следиме и почитуваме законите на природата. Во самата еволуција на човештвото, иако заоѓањето на сонцето доаѓа околу 6 часот во зимните периоди. Научниците од денешно време утврдуваат дека ние имаме потреба од жолта светлина, иако таа жолта светлина на зајди сонце е во 6, ние имаме до 10 часот навечер. Зошто? Затоа што нашите предци седеле покрај оганот, оганот ја имитира таа, па сега ние мораме да живееме по нивните постапки и принципи што они ги поставиле за нас. До 10 часот можеме да седиме до некоја топла средина, каде што ќе има жолта светлина, понатаму треба веќе да се приспособиме за легнување. Ако ќе си легнеме нели на времено, верувам дека никој што е свеж и одморен не спие повеќе од 8 часа. Так. И верувам дека е друго чувството кога во 5:30 во онаа тишина го имаш првото веројатно утринско кафе и време со себе. Дефинитивно да. Е некаква адаптација. Пред све сме адаптивни. Доколку и не спиеме цела вечер, ние после известен период ќе се адаптираме, но правиме промена на нашиот хормонски статус. Кога ќе се адаптираме во таа ранобудност, веруват ли или не, енергијата е три пати поголема, свежината е три пати поголема, насмевката е уште поголема. Така, па посебно уште тренингот од Сабајли, едноставно нивото на енергија е сосема друга. Еве го одговорот за многумине кои ќе речат како станувате толку рано и како може толку рано да бидете спремни за на емисија. Секоја промена на лоши навики е тешка, нели во религиите има една терминологија, они викаат е искушение. Додека да се адаптираме, ќе видиме во некој искушение,
ќе имаме дефицит на енергија, дефицит на концентрација, но од кога ќе се случи таа адаптација, нашата форма енергија расте се повеќе и све повеќе од ден на ден. Така е, точно е дека 21 ден е потребно за една за една нова рутина да стане навика? Не. Спрема најновите истражување, околу 40 дена е потребно да започне да имаме некаква синапса креирана во нашиот мозок, што ќе ние ќе сега нашиот, малку подолго. Да, веќе неуронаучниците докажија многу работи. 21 ден е потребно за да започнеш ти, но да почне да се случува некаква промена, но се потребни отприлика 40 на дена за да имаме некаква навика. Таа навика ќе продолжи да расти, да биде све поквалитетна, како све повеќе со текот на времето ја негуваме таа навика. Така е. 13 години мој тренер, прво или меѓу првите официјални студија? Функционален фитнес, прво студио. Пред нас имаше 3-4 месеца официјално кросфит студио, што е сепак некаков бренд на функционален фитнес, но функционален фитнес за севкупно за целото општество сме ние официјални први на пазар. Така, може слободно да кажеме дека си предводник, дека си нели првиот кој што го направи тој чекор, не е случајно, бидејќи го имаш и знаењето за тоа што си дипломиран професор по физичко образование. Е сега, како се станува бренд, пред да кажеме како се станува бренд, кој е Даниел Трбогазов? Од какво семејство потекнуваш, во какви услови растеше и созреваше во тој период? Какви навики и секојдневни ситуации те научија да бидеш упорен за да денеска нели може да се пофалиш реално со се тоа што го имаш остварено до сега, а понатаму уште многу ќе има? Иако потекнувам од семејство кое е од работничка класа, тоа не било демотивација за да продолжам да растам во животот. Потешкотиите, оно економски статус кој што сме го живееле на пониска нога, можам да кажам слободно, ми било може би некоја мотивација да почнам да ги искористувам сите оние амбиции кои што ги имам. Јас верувам дека сите од нас имаме амбиции да растеме и да продолжуваме понатаму во животот, да се надоградуваме, но ретко кој има мотив и желба да ги искористи. Јас и ден денеска вложувам во себе и ден денеска работам нови проекти, се трудам да растам понапред. Се сеќавам кога го отвори фитнес студиото, го отворив во мојата куќа, каде што дадов, направив еден простор, буквално мојата дневна соба ја направив во фитнес студио. Стварно? Да. Каде што, но предходно морам да напоменам дека започнавме, тоа е пред 15 години, со проектот мојтренер.мк во период кога немаше информации за едукација, што е тоа здравје, физичка култура и сите приближни теми. Почнав да ги давам тие совети, почна побарувачка луѓе да ме прашуваат каде сум јас тренер, немав каде во тој период. Реков, мојата соба така ќе ја направам. Така ти се наметна да почнеш да, и со да, тренер. Затоа што имав побарувачка. Имав побарувачка, предходно работев како тренер по пливање само. И кога почна таа побарувачка, почнав паралелно да работам и фитнес тренер. Направивме, дадовме нешто ново, тоа е функционалниот тренинг, затоа што не би напредувале да донесеме бренд доколку не ги следиме светските трендови. Во тој временски период почна да се реализираат тие трендови и јас бев првиот што ги донесе во Македонија да збори малце погласно на темата на функционален фитнес. Значи, твојата дневна стана студио кое што денеска е бренд. Да, мојот спрат стана во мојата куќа, стана фитнес студио што денеска е бренд. Се врати сега во дневна или не? Да, си се вратив во просторот, си живеам сега таму, но моето фитнес студио си е на посебна, засебна локација, каде што е прилично 200 квадрати. И го работиме баш оној класичен функционален фитнес. Што значи тоа функционален фитнес? Друго е како тренд го слушнале сите, но како бренд мораме да се пофалиме со квалитетите на функционалниот фитнес. Тоа е она што се прилагодува врз основа на барањата на секој поединец за да ги поткрене своите квалитети. Додека бодибилдингот е нешто сосема друго, каде што се иде во фитнес студиото да се прави мускулен раст. Ние работиме на сите квалитети. Доколку имаме било какви повреди, може можеме да ги санираме, доколку имаме било каков дефицит на било кој спортски перформанс, можеме да го подобриме. Така. Тоа е нашата цел. Дневнава сега
ти е место, значи, кое што ти е да старт на некој нов почеток, на некој нов успех. Имаше во тој период некои дилеми, дали ќе биде, како ќе биде, дали ќе функционираш, што велеа твоите во тој период, дали е налудничаво ова што го правиш, затоа што нели тоа е друга генерација на... Да. Во тој период, ние кога бевме 20-тина години, нашите родители се уште го имао на знаење и верување од времето на Југославија, каде што ги нема вештините на маркетинг, менеджмент, Вработување во државно, тогаш беше сигурно, тогаш приватниот бизнес беше несигурна работа, каде што во денешно време и то како е прифатено и сите млади настојуваат во ово општество да имаат приватен бизнес. Во тој период беше малце тешко, немавме многу подршка пред све од нашите, затоа што ни вметнуваа стравови, базирано на нивните претходни стравови и искуства што биле во право, но сепак самата транзиција и промена на општеството ни беше малце тешко. Во денешно време да отвориш, ке имаш многу повеќе подршка од било кој, за разлика пред 15 години да отвориш приватен бизнес. Така, како беше тогаш во однос на услови, собираше пари за сето тоа да го направиш за почеток, одеше на ризик на самиот почеток или беше сигурен во тој дел? Бидејќи велиш дека потекнуваш од скромно семејство, верувам дека било дилема како ќе биде, што ќе биде, се било вкалкулирано добро? Да, иако носев нешто ново на пазарот, што немаше критична маса, сепак не се плашев да вложам. Иако тој минимум што го вложив, во тој период беше мојот максимум што можев да вложам. Па приказката ја растев од ден на ден да дојде до оној задоволителен момент да бидеме бренд, да бидеме спознати во нашето општество, да можеме да кажеме дека имаме квалитет и услови пред све за да ги изведуваме тие типови на тренинзи. Така, каков студент беше? Многу добар студент. Посветен? Еден од подобрите, посветени, затоа што си ја сакам струката. Спортист сум од мојата 7-ма година, така се запишав на средно физкултурно, продолжив на факултетот за физичка култура, таму ги завршив постдипломските студии и во моментов сум исто на докторски студии на факултетот за физичко образование, спорт и здравје, а воедно сум и вработен на факултетот како внатрешен стручен соработник. Па понатаму предпоставам дека целиш и професор. Па да, тоа е една од следниот чекор, предизвик хиерархиски кој што секој би сакал да го постигне и да го достигне тој момент, тој триумф. Така, свесен ли си за промената која што имаш направено кај менталитетот кај нас, бидејќи си еве меѓу првите кои што започнале со тој тип на едукација? Денеска има многу фитнес тренери и инструктори, што е добро. Сега не знам нели тука кој како е спремен, тоа е веќе друга тема, но веројатно денеска е многу полесно, бидејќи многу информации се достапни, многу фитнес студија и така натаму се достапни, секоја населба има, дури и стана тренд. Што е убаво ако станува тренд да се вежба, без разлика дали е модерно или дека сакаш да го правиш тоа, нели? Важно е да вежбаш. Многу ми е мило што достигнавме да живееме во едно општество каде што е тренд здравјето. И физичката култура, и здравата исхрана се тренд, тоа значи дека имаме постигнато веќе некаква критична маса, имаме масовност и многу од луѓето се грижат за себе. Но, понатаму следното ниво ќе биде се уште да ги подкреваме тие квалитети и да идеме на уште посериозна и поголема едукација. Да, јас ќе кажам вака, како активист на оваа тематика за кревање на свесност, за подобрување на севкупно на здравјето на нашето општество, започнавме пред некои 15 години како активисти. Имавме многу проекти реализирани како Светли го Скопје, вечерното планинарење пред 13 години кога започнавме, не сметаа за чудаци зошто се качуваме навечер на водно да дојдеме до настанка, што илјадници луѓе се качува да се рекреираат летно време навечер на водно затоа што преку ден е премногу топло. Пред 15 години кога го работевме Скопскиот маратон, верували или не, трчавме 200 души на Скопски маратон. Оваа година имаше 12.000 учесници. Вау. Се ежам од што имаме прогрес за една декада. Да, и тоа зборуваме за една декада. А конкретно за Скопскиот маратон зборуваме за еден настан кој што од цела Европа па и подалеку луѓе учествуваат, значи стана еден доволно празник. Исто така го имаме и
прв до врв, исто така што е настан за планинарско трчање кој што достигнува до 3000 луѓе. Тоа се некои од брендовите што се грижеле да бидат гласни во изминативе 10 години, што би во денешно време имаме допрено до многу голема критична маса на луѓе и сме ставиле позитивен отпечаток во нашето општество. Така. Многу ме интересира, кои се твоите лични спортски рекорди? Лични спортски рекорди. И дали се надпреваруваш со себе? Генерално, мојата идеологија е здравјето пред све и сакам да се надпреварувам со себе, но во текот на мојот живот имам повеќе лични рекорди. Да кажеме дека сум тренирал атлетика, сум бил државен првак во фрлачки дисциплини во ѓуле. Пред 5-6 години на првиот македонски надпревар за олимписко кревање на тегови сум државен првак во тешка категорија во олимписко кревање на тегови. Колку? Тоа се над 150 килограми кренати на глава. Што колку нас... се на видеова? Овде се некаде околу 140 килограми. Ова е во тренажен процес. Се прави тренинг каде што се вежбаат 12 повторување со оваа килаж. Можете да видите овдека, некој би рекол како креваш толку тешко без никаков појас. Ова е мој 60% оптеретување, така да можам слободно да ги вежбам без појас на мојата кичма. Доколку правам максимални оптеретување на оваа вежба, тоа би било над 210 килограми, тогаш би ставил појас за да не дојде до повредување. Да вежбам со 210 килограми. Да, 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 тоа се мои лични рекорди, тоа е моја лична сатисфакција. Како се стигнува се до таму? Се стигнува многу постепено, затоа што сега било кој да крене 30 килограми може да се повреди, но ако почнеме сега 30 килограми, 32, 34 наредна недела, 36 наредна недела, па пауза, па пак ќе почнеме со 32, и стекот на годините се доаѓа и до 200 килограми, без никакви суплементации, без никакви стероиди, без никакви додатоци. Вежбам во животот 20 години, Во 20 години секој ден да сум додавал по 1 кило, ќе можам денеска да кренам 200 кило без никаков проблем. Да, тоа е добра математика. Да. Често пати и едуцираш и објавуваш видеа за тоа како треба да се исхрануваме и така натаму, и често пати го потенцираш тоа дека немаш никакви дополнителни, како што кажа, стероиди или било какви останати суплементи, особено необходните се разбира. Младава генерација денеска мислам дека малку повеќе и многу побрзо сака да направи тело и мускули и многу суплементи, се и се што се конзумира, па се стигнува и до боцкање и така натаму. Кој е твојот став за тоа? Дали одиме да вежбаме само за наслика или поголеми дел сепак тоа го прават за пред се за здравје? Како што напоменав, здравјето пред све, сепак сум застапник и поборник на правиот и здравиот начин и пристап спрема физичката култура, затоа што нашето физичко здравје се рефлектира и на нашето ментално здравје, на нашето духовно здравје. Доколку се фокусираме парцијално само на големината на мускулот и правиме све за големината на мускулот, ние пропуштаме целата убавина на нашето постоење. Не е целта да се ограничиме само на мускулен раст. Можеме да планинариме, можеме да пливаме, можеме да се забавуваме, да се дружиме, све да правиме, а не само да вежбаме еден мускул и да сме горди на себе затоа што тој мускул е голем и има огромна мускулна маса. Покрај тоа што ние ќе го достигнеме на вештачки начин, мускулот има мускулна маса, тој мускул нема да има никакви квалитети, нема да има никаков перформанс. Покрај тоа што мускулот ќе порасне на таков начин, ние имаме физиолошки метаболизам и здравје кое што тие анаболни стероиди и тоа како влијат и го нарушуваат севкупно нашето физичко и психолошко здравје. Пред све хормонскиот статус ќе го нарушиме, нашиот хормонски статус влијае на нашето расположение, на нашиот начин на размислување, на нашата реакција, што буквално јас сум против тие работи, иако е табу тема, не се зборува толку во нашето општество, верували или не, најголемите корисници на анаболни стероиди се деца од 16-17 годишна возраст. Тоа се малолетни деца што се уште не се психофизички развиени. Иако адолесценцијата завршува на нашата 23-та година, каде што последно зрее префронталниот кортекс, каде што е многу битен за доносење одлуки во животот, кај нас во државата полнолетството започнува на 18-та година.
верували или не, ако започнува на 18-та, децата више на 15-та, 16-та година посегнуваат по цигари, по алкохол и анаеробни стероиди. Анаеробните стероиди ме плашат многу повеќе од чаша пиво. Така, затоа си ти тука за да едуцираме, му имаме уште кратко време. Една од најголемите, најзначајните твои улоги е улогата на татко. Од мал го учи синот дека треба да биде активен, колку што се може во негова возраст, па го носиш на планини и така натаму. Имам и некоја фотографија. Колку е ова важно? Како реагираат луѓето кога малечко дете го гледаат со тебе на сите тие врвови? Сите имаат лични ставови, јас немам против ништо личните ставови, но сепак верувам дека не само ние и нашите деца треба да ги шетаме во природа, на чист воздух, да ги изложуваме на сонце пред све. Една од критиките што стално ги давам јас на родителите, која ќе ми се јават детето моје има 3 години да го донесам на тренинг. Немојте да брзате, немојте да бидете тренери, бидете родители. Моето дете има скоро 6 години во моментов. Верували или не, се уште не сум го пратил на ниту еден тренинг, но тоа не значи дека јас не одвојувам време со него да трчам, со него да планинарам, со него да пливам, со него да се забавувам, да играме пред телевизор, да пуштиме музика, па да се бориме, па да се маваме, па да се гризаме. Тоа е убавината, на тој начин децата пред свет до нивната 6-та година не им треба авторитетност. Им треба пријателство, им треба дружба, им треба топлина, им треба љубов. Зошто? Затоа што до нашата 5-та година ние ги изоструваме нашите карактерни особини. Понатаму траумите ќе се реализираат низ текот на животот. Така, на кои врвови до сега сте биле? На кои места сте биле заедно? Го имам качувано доста на водно. Водно ни е премногу близко, пак ја кажам, планинариме, но не форсираме. Не мора да значи дека сега мораме по секоја цена да се качуваме. На секоја планина сме биле, но не ни се таргет врвовите. Таргет ни е квалитетното поминато време заедно на планина, во природа и во физичка активност. Така, нема многу деца кои што ги носат на планина, го избегнуваат моментот или? Се плашат родители? Пак ја кажам, ќе зборим и за планинарењето, ќе кажеме дека во нашата држава е пак понова гранка, изминатија 10 години се крена свеста, веќе има родители што ги носат дечињата на врвови, на планини, и верували или не, тие дечиња се во одличен развој, дури и понапредни за разлика од сите деца кои не дишат квалитетен воздух, што е фундамент на нашето постоење. Така, се менува веќе и начин на да растење и сето тоа, што викаш, се враќаме повеќе на кај природата, што е многу добар момент, нели во секој случај? Да, сепак не можеме да ги изоставиме нашите фундаменти, и кога зборуваме за деца, треба малце по-холистички пристап да имаме, да не биде тоа само парцијално, да речеме тренинг, ова е тренинг, утре сме на музичко, ова е музичко. Малце по-холистички развој, психофизички да се работи на нивните способности, за да можеме да имаме една следна генерација на лидери кои што ќе се грижат за нашата заедница, за нашето општество, за нашата држава. Така, Данијел, некаде при крајот, кој е твојот следен личен предизвик? Имам многу предизвици. Пробувам да ги зауздам, да ги ставам во фиока и да ги заклучам, затоа што работам постепено. Во моментов отворив и нов ресторан за здрава исхрана, Кетото Гоу, што е горем сериозен проект. Во моментов исто така се запишав на докторски студии, каде што ми е исто така голем предизвик и проект. Следните проекти ќе ги ставиме малце во фиока, додека не ги завршиме овие два големи проекти, па понатаму ќе пробаме да се надоградуваме на следна ниво. Кога учиш, кога работиш на докторатот? Како успеваш во текот на денот сето тоа да го синхронизираш? Со добар квалитетен менеджмент на слободното време и на личната енергија пред све, се достигнува све. Има време за социализација, за фамилија, за едукација, за работа. Иако работам на 5 различни проекти, се наоѓа време да се најде. Значи треба само добар менеджмент. Добар менеджмент. А готвиш по дома? Во моментов не готвам, затоа што имам ресторан, имам тим кој готви за мене. Значи си јадеш само. Сепак е све организација, така нели? Така е. Одлично, ти благодарам многу за денешното гостување. Продолжи да едуцираш, пред се за здравје, тоа е најважното. И ќе се гледаме секако за убави поводи. Ти благодарам многу и се гледаме само за убаво.
Ти благодарам уште еднаш. Во продолжение, најчесто знаете дека ве информираме за најновите моменти од музичката македонска сцена, но овој пат ќе одиме со една песна, еден настап, нешто што е хит многу години наназад, са раперке Тиамо, италијанска песна, сигурно ја знаете, Ричи е повери. Уживајте во овој настап, верувам ќе побуди многу емоции, а утре се дружите со Јелена. Од мене толку за денес. Чао, чао.